на 20.000 денари нето плата, во државата се плаќа 9.470 денари се вкупни давачки. Персонален данок, пензијско, здравствено, агенција за вработување и од заболување придонесот што се плаќа. Задачата е навистина да ги демотивираме на вака давањето пари во кеш. Зошто? Заради тоа што прво тие ќе бидат заинтересирани, ќе платат само 11% персонален данок, а не 26% во кумулација која што сега плаќа. Другиот дел државата ќе го покрие, а ќе добијат повисоки нето плати износ на самите вработени, за да можат да им бидат и помотивирани да останат на работа.